Специјалната јавна обвинителка Катица Јанева вели дека е време јавноста да знае дека судиите не може да се кријат зад нивните функции повикувајќи се на имунитетот и на слободното и независно судско искажување, бидејќи во случаите за кои станува збор се работи за повреда на кривичната постапка. Повод за изјавата на Јанева за Дојче Веле е денешното подготвително рочиште за настаните од Центар, на кое судиката Михајлова ги казни Јанева и Фетаи со по 1000 евра казна за непочитување на судот. Сипаниците се вратија во Хрватска бидејќи многу родители одбиваат да ги вакцинираат своите деца. Хрватската јавност е исплашена, а лекарите велат дека поради теорија на заговор деца умираат од сипаници, иако постојат квалитетни вакцини против овие заразни болести. Намерата на Марин Ле Пен да стане француски претседател се искомплицира по полициската истрага откако нејзиниот телохранител и шеф на кабинетот беа испрашани и однесени во притвор. Европската канцеларија за борба против измами соопшти дека лидерката на екстремно десничарскиот Национален фронт првично признала дека тие биле платени, а не работеле. Таа подоцна негираше дека така рекла.